Naslovna strana na današnjoj dnevnik. Македонија и Албанија подпишаа спогодба за менаџирање на риболовот на Охридското и Преспанското езеро. Охриѓани со почитување на мерките да им помогнат на медицинските работници во општа болница. Голем број заразени доктори и сестри во Струшката и Охридската болница. ВМРО ДПМН е предлага амандмани за Охрид, меѓу кои за изградба и уредување на КЕОТ. Европска Унија ќе започне со вакцинирање против COVID-19 на почетокот од јануари. За најавените содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес умерено облачно време, со сончеви периоди и потопло со благ пораст на дневните температури. Максимални дневни во Охрид денес 8 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон четврток ќе биде претежно облачно и малку потопло. Во четврток во северозападна Северна Европа нестабилно со врнежи од дожд и засилен ветер, на југ од Скандинавија врнежи од снег. Врнежи од дожд се очекуваат и во делови како од Апенинскиот, така и од Балканскиот полуостров. На повисоките места можни се и врнежи од снег. Во останатите делови од стариот континент ќе биде стабилно и студено време. Во северните делови на Балканскиот полуостров ќе преовладува облачно време со врнежи од дожд, снег и студено. Во централните и приморските делови на Балканскиот полуостров врнежи од дожд. Во останатите делови претежно облачно со повремени сончеви периоди. Максималните температури на Балканот ќе се движат на интервал од 0 до 16 степени Целзиусови. Во Македонија во четврток потопло утро со пораст на утринските температури кои ќе бидат во интервал од минус 2 до плюс 4. Во текот на денот претежно облачно, ветровито и релативно топло за овој период од годината. Попладне, локално во западните и во западните делови, услови за сосем слаби и локални врнежи од дожд, проследени со засилен југоисточен ветер. Максималните дневни температури во Македонија од 5 до 11 степени Целзиусови. Во Охрид во четврток ќе преовладува претежно облачно време, ветровито, релативно топло за овој период, проследено со доумерен југоисточен ветер. Утринската 3, максималната дневна температура 7 степени Целзиусови. Во петок ќе биде облачно со врнежи од дожд, максимални 8. Во сабота умерено облачно време со сончеви периоди и релативно топло со температура до 9 степени. Во недела предпладне претежно облачно, попладне нестабилно време со врнежи од дожд, а максималната дневна температура ќе достигне 11 степени Целзиусови. Ставува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни, и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расведа и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall. Нова енергија во просторот.
Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Во Струга, министрите за земјоделие на Македонија и Албанија потпишаа спогодба за заедничко менаджирање на риболовот на Охридското и Преспанското езеро. Двете земји заеднички ќе ги порибуваат езерата за зголемување на рибниот фонд и возобновување на ендемичните видови риби. Македонија и Албанија потпишаа меморандум за заедничко управување со рибниот фонд на Охридското и Преспанското езеро. На средба во Струга, министрите за земјоделство на двете земји кажаа дека заеднички ќе работат на зајакнување на заштитата на рибниот фонд и борба со рибократството. Тоа што е кажено од страна на двајцата премиери на државите на Северна Македонија и на Албанија во склоп на работење за заедничко здружување, односно формирање на така наречениот Балкански мини Шенген, очекуваме дека ова ќе биде еден предчекор за интеграција на нашите две држави во Европската Унија и само заедничко управување и здружување може да биде зајакнување и на односите меѓу двете држави, но секако и во работите што не очекуваат во иднина. Министерот за земјоделство и рурален развој на Република Албанија, Бледар Чучи, изрази задоволство од соработката со македонскиот колега. Министерствата со подпишаната спогодба се обврзуваат да водат и поголема грижа за заштита на рибниот фонд во двете езера кои ги делат. Целта на овој договор е да се уреди аспектот на риболов, односно да се создаде структура која ќе придонесе за дисциплинираност во начинот на кој ќе се врши риболов на двете езера. Фауната нема ниту пасош, ниту познава граница. И од денеска се надевам дека фауната ќе третираме како една целина и како таква ќе заштитуваме. Министерот Чучи посочи дека годинава Албанија изврши порибување на Охридското езеро со околу 1.600.000 единки на пастрмка и побара да се има заедничка визија за зголемување на рибниот фонд во езерото. Во Поградец изграден е рибник за размножување на оваа загрозена ендемична риба. Инаку, спогодбата за одржливо управување со риболовот е втор билатерален договор подпишан од министрите. Предходно во Тирана беше подпишан меморандум за фитосанитарна соработка. 95 пациенти се болнички згрижени во Обшта болница во Охрид. Состојбата со болничкото лекување на пациентите позитивни на COVID-19 постојано се менува и во моментов има слободни болнички кревети. Во тек се и подготовките на теренот за поставување на модуларната болница. Директорот на Охридската болница упатува апел до сограѓаните да ги почитуваат пропишаните мерки. 95 пациенти позитивни на COVID-19 се лекуваат во Охридската болница, а од нив 40 се на кислородна подршка, информира доктор Горан Балевски, директор на јавната здравствена установа Обшта болница. Постојано се менува состојбата со болничкото лекување на пациенти позитивни на COVID-19, а во моментов има 15 слободни болнички кревети. Дополнителен број на кревети ќе се добијат со поставување на модуларната болница. Во меѓувреме, доколку има потреба од болничко лекување, ние нема да оставиме ни еден пациент без болнички третман, вели директорот Балевски. Болницата се очекува да биде ставена во функција до крајот на оваа година или на почетокот од 2021 година. Од четврток неде ќе треба општина Охрид, односно јавните предпријатија, да го припрема тој терен. Ние имаме голема среќа што имаме павилионски тип и каде што просторот кај што е наменета, кај што мислиме дека ќе се постави модуларната болница, е скоро и припремен. Тој е на равна површина кај што јавните предпријатија струја веќе обезбедија, треба да обезбедат тампони, бетонирања. Товарот на пандемијата го трпи целиот персонал на болницата. Во изминативе 9 месеци со надчовечки напори се бориме за да го слекуваме секој пациент, а секојдневно се соочуваме со секакви човечки судбини, не поменува доктор Балевски. Директорот на Охридската болница упатува апел до граѓаните, порачува да се почитуваат пропишаните мерки за заштита од вирусот, да не има групирање, да се држи растојание и да се носи заштитна маска. Совеста на граѓаните на прво место. Посебно ако вие сте позитивен, вас не треба, значи ако вас ви стигне резултат дека сте позитивен, не треба значи ни војска, ни полиција, ни никој да ве казни. Самите треба да сте свесни дека вие сте на некој начин убиец. Ако сте позитивен према вашите блиски, према вашите роднини, пријатели, вие како позитивен може да немате никаков симптом. Меѓутоа можете да направите аршум, да заболите некој кој што
постар, да заболите некој кој што и не знае дека има некој други коморбитети. Секој човек не е испитан комплетно без разлика на возраста. Вие имате млади луѓе кои што никош не проверил. Охридските интернисти и инфектолози разменија искуства и нови методи во лекувањето кои се применуваат во Словенија. Охриѓаницот интернист доктор Игор Балевски, кој долги години живе и работи во оваа земја, ги пренесе искуствата од неговите словенечки колеги, посебно кога станува збор за вклучување на антибиотиците и кортикостероидите во третманите на лекување на пациентите од COVID-19, информира директорот на Охридската болница. На последиците од болеста COVID-19 им подлегна струшкиот хирург доктор Владимир Кочовски. За само неколку дена, Охридско-струшкиот регион загуби двајца познати и признати доктори. Пред неколку дена, јавноста во шок ја прими и веста за смртта на доктор Драган Спасиски од болницата Свети Еразма. Голем е бројот на заразени со вирусот помеѓу медицинскиот кадар. Од компликации предизвикани од коронавирусот почина струшкиот хирург доктор Владимир Кочовски. Кочовски прво се лекуваше во Струшката болница, потоа беше транспортиран на инфективната клиника во Скопје каде останал речиси 3 недели. По добивањето на негативниот тест состојбата му се влошила и починал. Познатиот лекар на своите 60 години е првата жртва на COVID-19 од медицинскиот кадар во Струшката болница. Во ниво на цела држава имаме поголем број на мртви пациенти, така што то зависи многу од моментот кога пациентите си доаѓат во болница, начинот како се третират и самата болест е таква што никој во моменти немој да и помагат. Во обштата болница во Струга во моментот 20 медицински лица се позитивни на COVID-19, во Охридската болница 30. Имаме доста и позитивни и во изолација, мислам дека нема болница веќе или во регионот во Европа кој што нема кадар кој што е позитивен, дури гледам и во странскиве болници да веќе и медицински кадар кој што е позитивен и кој што е со лесна или скоро никаква клиничка слика работи и со доволно заштитна опрема и позитивни работен медицински персонал. Ние моментално покриваме со наш персонал, комплетно персоналот од Обшта болница Охрид, со тоа што е добро што ни се вратени специализантите од клиниките кои што се специализанти и во наша болница, меѓутоа и специализанти кои што се од другите болници, како регионална ковид болница, се сите тука во Обшта болница. Хирургот Владимир Кочовски е познат на јавноста по тоа што беше и кандидат за градоначелник на македонскиот блок во Струга. Пред само неколку денови во Охрид на 60 годишна возраст почина доктор Драган Спасиски, ортопед во специјалната болница Свети Еразма. ВМРО од ДПМН е преку амандмани на буџетот за 2021 година предлага низа мерки за кои смета дека се потребни за Охрид и Охридско и за туризмот. Во таа насока предложена е изградба, уредување на градскиот кај во Охрид, изградба на катна гаража, зграда за Народниот театар. Пратеникот Кирил Пецаков ги повика пратениците од владеачкото мнозинство да ги подржат нивните амандмани за доброто на граѓаните. ВМРО-ДПМН е преку амандмани на буџетот за 2021 година предлагани за мерки кои смета дека се потребни за Охрид и Охридско, но и за туризмот во целост, не само во Охридскиот регион, туку за целата држава. Кирил Пецаков, пратеник на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, денеска изјави дека СДСМ нема концепт за развојот на туризмот и развојот на Охрид и унапредување на заштитата на Охридското езеро, а тоа се гледало и од предлог буџетот за следната година. Во таа насока ги предлагаме следните проекти, односно зголемување на средствата за одредени проекти. Изградба и уредување на градскиот кај во Охрид. Отворање на дневни центри за деца и лица со пречки развој во Охрид. Креирање на специјалистички едногодишни студии за работа во култура за туристички цели. Археологија, етнологија, историја на уметност, историја, реторика, етика и слично. На тој начин би се вратил интересот за овие научни гранки, а туризмот би се сбогатил со луѓе кои се компетентни во овие научни теми. Набавка на специјален пловен објект за превенција и интервенирање при итни ситуации во медицинската, противпожарна, спасувачка цел по Охридското крајбрежје.
Понатаму предложено е развој на мобилна апликација за поддршка на патувања низ Македонија, дигитализација на царинската управа, субвенционирање на гостителски капацитети кои би добиле статус зелени хотели, зелени звездички, евидентирање и промоција на еколошки зони за екотуризам, патно поврзување на селото Куратица со општина Дебрца, изградба на станови за млади кадри во планските региони, формирање на посебна туристичка инспекција или полиција. Пратеникот наброја и проекти кои на Охриѓани им се ветувани долги години наназад од различни политички партии. Формирање на посебен развоен фонд за туризмот и угостителството. Изградба на катна гаража во Охрид. Реконструкција со надградба и доградба на објектот на научната установа Центар за култура Глигор Парличев со цел обезбедување на нов објект наменет за Македонски народен театар. Изградба на велосипедска патека Охрид Свети Стефан. Изградба на откупно дистрибутивен центар за земеделски производи во Охрид. Пецаков ги повика пратениците од владеачкото мнозинство да ги поддржат овие амандмани и да покажат дека искрено работат и се грижат за потребите на граѓаните. Во спротивно, како што рече, по кој знае кој пат ќе докажат дека воопшто не ги интересираат потребите на граѓаните, туку само нивните теснопартиски интереси и бизниси. Владата ќе бара од собранието продолжување на рокот за кризна состојба до 30 јуни 2021 година. Вака беше одлучено на вчерашната седница врз основа на предлогот на управувачкиот комитет за координација и управување со системот за управување со кризи. Земјава и сега се наоѓа во 30-дневна кризна состојба, што беше воведена на 20 ноември. Следуваат вестите од светот. Европската Унија ја почнува проверката на вакцините на BioNTech и Pfizer како и на Moderna. Одлуката за давање дозвола е најавена за крајот на декември, односно почетокот на јануари. Вакцинацијата во Европа би можела да почне по нова година. Барањата за издавање условна дозвола за употреба на првите две вакцини против COVID-19 во ЕУ од германско-американските фирми BioNTech и Pfizer и американскиот производител Moderna веќе пристигнаа во Европската агенција за лекови во Амстердам. За вакцината развиена во Германија веројатно ќе биде донесена одлука на 29 декември, за американската вакцина на 14 јануари. Доколку се оди според планот, од почетокот на јануари во ЕУ би можело да започнат првите вакцинации со имунизирачкото средство на BioNTech. Логистичките проблеми се надминливи, а европратеникот Петер Лизе од германската CDU е лекар и портпарол на Европската народна партија за прашања поврзани со здравството, а во минатите месеци се профилираше како експерт за темата вакцини. Бројот на починатите во налет на возило во германскиот град Триш се искачи на 5, соопшти локалната полиција, откако предходно покраинскиот министер на федералната покраина Раинска област Фалц извести за 4 жртви. Возачот бил под дејство на алкохол, не е одамна бил лекуван поради психичко заболување. Медиумите известија дека меѓу загинатите е едно дете. Возачот бил гневен, свесно сакал да убие колку е можно повеќе луѓе, бидејќи се покажало дека возел по искривена траекторија. Возачот на автомобилот по несреќата е уапсен, се уште се наоѓа на испитување, а против него се води истрага поради повеќекратно убиство и нанесување тешки телесни повреди. Станува збор за 51 годишен германски државјанин со германско потекло, роден во Трир. Руската полиција уапси човек осомничен за грабеж и убиство на 26 постари жени низ централна Русија во периодот од 2012 и 2011 година. Полицијата се сомнева дека 38-годишниот Радик Тагиров Бравар, кој предходно бил осуден за кражба, е така наречениот манијак од Волга, поврзан со бројни злосторства и убиства извршени во регионите Долштаа, Руска река. Полицијата вчера објави дека го испитала осомничениот, а поредничарските истраги покажале дека споменатите дела ги извршила едно лице. Полицијата додаде дека моделот на однесување на нападачот се совпаѓа со однесувањето на осомничениот. Истражителите тврдат дека Тагиров, кој живее во рускиот град Казан, наводно влегол во домовите на жртвите, представувајќи се како комуналец, потоа ги давел со електричен кабел или појас од наметка. Минатата година руската полиција понуди награда од 3 милиони рубли за информации кои може да помогнат во апсењето на манијакот од Волга. Австралиските пожарникари се борат со огромен пожар кој го опустоши туристичкиот остров Фрејзер, што не успеа да го стават под контрола веќе 6 недели.
Туристите и вработените од неколку места на светското наследство на УНЕСКО биле принудени да се евакуираат бидејќи пожарот опколил неколку познати дестинации. Противпожарните служби и службите за итни случаи на австралиската држава Квинсленд издадоа предупредување и подготовка за евакуација на одморалиштето Кингфишер Беј на островот, бидејќи пожарот започнал сериозно да загрозува оваа област. Пожарот на островот Фрејзер беше предизвикан од незаконско палење на логорски оган. Островот е запишан на списокот на светско наследство на УНЕСКО дури од 1992 година поради неговите уникатни шуми и природни убавини. Тоа е најголемиот песочен остров на светот и ја има единствената прашума која расте на песок. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно.